нели, од екипата на Шкупи. Тука само една замена, реков, Рифадов играше. Сега е Ристов, а замената и Рибеиро играше во претходниот натпревар против екипата на Пелистер. Да видиме ќе стигнат ли автогол, ќе биде тоа и води екипата на Шкупи уште во осмата секунда со 1:0. Муарен ја истрча таа топка до 16-етникот. Требаше, ама не спаси Матич, ќе му се пишува нему како автогол. Во деветата секунда и ова е најбрзиот погодок во историјата на прволигашката конкуренција. Овде нема офсајд, една долга топка, се мислеа дали Матич, дали Шенгор на оваа топка, доцнеше и голманот Талески. Ја удри таа топка Муарен, можеше и требаше веројатно Матич да спаси, затоа што стигна пред гол линијата, меѓутоа на овој нерамен терен му одскокна топката и ова ќе се брои како автогол на Матич, мислам дека беше уште во деветата секунда. Пет натпревари меѓусебни, Вардар има четири победи, Шкупи еден, повторно Закарич. Повратна акција за Јанкулов, може да центрира Јанкулов, повратна удар ќе оди крај голот, ова беше одлична, смислена, воиграна акција на тренинзите, меѓутоа нема да има погодок. Данев. Не сака да излезе уште понапред веднаш Јанкулов. Босанчич. Убава топка за Маневски, има време да се намести, има многу фудбалери на Вардар во 16-етникот. Центаршут, 1-1. Прекрасен центаршут на Маневски, погодок на Данев, негов трет во овој шампионат, 16-та минута. Притисокот на Вардар резултира со брзо израмнување. Форсирањето на Вардар да игра по Јанкулов за Кастањеда. Убаво, Мато ја одзема оваа топка и тргнува Мато сам. Да видиме до каде. Матов, поврат на никому. Се одби таа топка и Вардар победува со 2:1. Благодарение на погодокот на Омерагич по грешката на потесната одбрана на фудбалерите на Шкупи. Грешката е на Андреј Ричков. Прв погодок на... Еве, Муарем е и да ја прими оваа топка што сам, далеку е од голот. Муарем го чека Дестани. Еве го убаво Милај за Дестани и натаму Дестани ќе дојде ли во позиција да шутне и да израмни 2-2. 38 минута, што ли се случува со одбраната на Вардар? Во деветата секунда спиева стоперите на Вардар, во 38-та минута спијат стоперите на Вардар. Ништо не може да им помогне ни голманот Талевски. Во деветата секунда Муарем против тројца, во оваа минута Дестани против тројца. 2-2. Тич за Кастањеда. Аргентинецот повлекува, го издржа дуелот, го има Маневски лево. Топка за Маневски на подалечната статива. Закарич, Вардар води 3-2. Прв гол во третиот натпревар, има и една асистенција, пак по таа лева страна. Кастањеда за Маневски, иста акција како при првиот погодок. На подалечната статива, Гроте оди на оваа топка, во повратна, уште еден шут таму. Дали беше по оваа мешаница, откако не најсигурен беше Гроте, интервенираше во првата ситуација и во втората. Двојна интервенција на Гроте. Босанчич. Кастањеда ја враќа топката. Мато! Уште еднаш не. Брани Гроте затоа што топката одеше во него. Знам дека ако Вардар победи, ќе оди на првото место со бод повеќе од Силекс и Струга, кои имаат максимални девет и три повеќе од Шкендија, два правца. Шенгор повлекува стоперот, што не беше така често на овој натпревар. Маневски за Мато, повисок е Спахиу, Кастанеда. Може ли да шутира Кастанеда? Логично, без разлика што не е прецизно. Кастанеда и Мато, Маневски е прв фаворит за играч на мечот, мислам Кастанеда е втор. Мато некако позастана во второто полувреме, откако се тргна од својата опасна лева напаѓачка позиција. Ричков центрира до Шенгор. Ола ја изнесува оваа топка, го има Спахиу, кој тргнува од сопствената половина, ја прими оваа топка во фор Спахиу, голема шанса, втора за Спахиу, Вардар го решава овој натпревар. 4-2. Грижи во последните 30-тина секунди, Ола Себикан, долга топка, мислам дека немаше офсајд затоа што Спахиу тргна од сопствената половина, одбрани Гроте, меѓутоа го посака Спахиу таа топка да му се врати и да го постигне Спахиу својот прв погодок оваа сезона, прв првенствен и воопшто. Рамноправен, се виде дека Вардар е подобар тим, меѓутоа се гледа дека не се ни во натпреварувачки ритам, ни во тренажен процес, со сите големи проблеми што ги има Шкупи, уште и долго одолеваше, разликата во класи беше видлива, Вардар победи, иако ја загуби енергијата што имаше во првото полувреме, па